имаме неколку пати разговарано со владата на Република Македонија, со тоа да се задржат овие млади луѓе. Особено проблем имаме и со специјалистичкиот кадар. Што побрзо да се запослат младиве специјалисти. Цели кабинети во градот Скопје се затвараат. Голем број на доктори одат во пензија, а немаме замена на нивно место. Подхитно овие 600 специјализанти да влезат. Исто има проблеми со превентивната здравствена заштита, со имунизацијата. Најголемиот дел од имунизацијата прават сестрите со договор на дело и доктори на договор на дело. Значи, подхитно потребно е вработување, потребно е вработување на кадар, се со цел за да не се затвараат кабинети, за да не се затвараат оделенија. И замолувам менаџерските тимови, директорите, да не се забораваат овие луѓе кои што работаат над 5, 6, 10, 12 години, да не се прави негативна селекција, бидејќи, не дај Боже, овие луѓе се професионалци, овие луѓе се искусни. И потребно е да се задржат, да работат во овие здравствени установи и да помогнат на државата.